Благодарам, претседателе, почитуван заменик министер, почитувани членови на комисијата. Повторно, како комисиски амандман, во членот 32 се додава став 3 кој гласи: Годишниот извештај од ставот 1, за кој што разговаравме досега, се доставува и до претседателот и членовите на постојаната анкетна комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот и Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците во Собранието на Република Македонија. Целта на предложениот амандман е годишниот извештај за работа за кој зборувавме, покрај тоа што ќе биде поднесен до Владата на Република Македонија, истиот да биде доставен и до Собранието, со што ќе можеме она што декларативно го зборуваме во многу наврати, да ја зајакнеме надзорната функција на Собранието кога станува збор за работата на извршната власт, ќе дојде до зајакнување на надзорната функција, меѓутоа исто така пратениците преку работата на постојаната анкетна комисија и Комисијата за политички систем и односи помеѓу заедниците, кога ќе ги разгледуваат извештаите од работата на комисијата, ќе можат да добијат повеќе податоци за тоа како функционира комисијата, дали се потребни законски измени и ќе добијат повеќе аргументи од тоа што се случува во зависност од текстот на законите кои што ги донесуваме овде. На пример, само за пример, она што беше предложено да, како непосредни жртви, да не бидат и жртвите, како наш предлог за комисиски амандман, да не бидат и жртвите кои помагале при лишување од слобода на сторителот. На пример, кога ќе дојде таков момент да ги разгледуваме извештаите, после првата година ќе видиме дали има голем број на такви поднесени, дали воопшто се појавуваат, дали се отфрлени и така натаму, односно и ние како собрание, како законодавна власт каде што тече правно-креаторската дејност, практично врз основа на овие извештаи ќе можеме да донесуваме одлуки. Со цел да ја зголемиме надзорната улога на собранието и да создадеме тек и процес и услови за донесување на поквалитетни и предлог и измени на закони, го предлагаме да се додаде став 3 практично за крај, односно годишниот извештај да се доставува и до постојаната анкетна комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот и до Комисија за политички систем и односи помеѓу заедниците во Собранието во Република Македонија. Ви благодарам.